Кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ за општина Македонска Каменица Дарко Митевски најави нови инфраструктурни проекти за познатото село Цера, кое се наоѓа на Осоговските планини. Во неговата програма предвидено асфалтирање на сите улици во селото, кое е од разбиен тип. Во село Цера 2 ќе го асфалтираме локалниот пат до маала Кукли, до маала Шопје, како и до маала Цветанци. Додека во село Цера 1 ќе биде асфалтиран локалниот пат до маала Гребен, до маала Помаци, до маала Стамболии, како и до маала Станчовци. Митевски најави дека ќе има и нови инвестиции во туристичкиот комплекс Еленец, а исто така ќе има и поддршка за руралниот туризам. Старата училишна зграда ќе биде целосно реконструирана и ќе добиеме нова спомен костурница. Она што е содржано во оваа програма е дека ќе ставиме и спомен обележје за битката на Говедар. Покрај тоа ќе инвестираме во локалните водоводи за да добиеме поквалитетна вода за пиење и исто така ќе инвестираме во сѐ она што како идеја ќе произлезе од граѓаните на село Цера 1 и на село Цера 2. Кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ за општина Македонска Каменица, Митевски, забележа дека во изминатите години општината инвестираше во сите села.